Тоа што е од огромно значење е како го користиме материјалниот живот. Материјата како таква ништо лошо не му направила на Бог. Таа не е антибожествена. Ние сме тие кои ги користат материјалните нешта на погрешен начин. Мораме да влеземе во материјалниот живот со светлината на нашата душа. Ножот можеме да го користиме за да забодиме некого или можеме да го користиме за да пресечеме некој плод за да го споделиме со другите. Со огнот можеме да зготвиме нешто и со огнот можеме и да се изгориме или да подметнеме пожар во нечија куќа. Треба да почувствуваме дека материјата и духот одат заедно. Материјата треба да биде свесен израз на духот. Ако велиш дека материјата е се, дека не постои никаков дух, никаква внатрешна реалност, тогаш морам да ти кажам дека грешиш. Постои внатрешна реалност. Постои бесконечна вистина која сака да се изрази себе во и преку материјата. Материјата е заспана и треба да биде пробудена. Материјалниот живот треба да биде воден и обликуван од духот. Вистинскиот материјален живот не е само јадење, спиење и пиење. Материјалниот живот е значаен живот, а на крајот треба да стане живот на посветеност. Во овој момент, во физичкото се обидуваме да ги поседуваме луѓето и нештата. На материјалниот живот ќе има значење само кога ќе престанеме да се обидуваме да поседуваме и ќе започнеме да се обидуваме да се посветиме. Ова извадок од книгата Мудроста на Шри Чинмој, од Шри Чинмој. Книгата е достапна на нашата веб страница meditacija.mk, како и на книги.mk, каде што може да се погледне краток извадок од истата, а може да се нарачи преку нашиот Facebook профил и Instagram профил Медитација.